30-годишен Скопјанец е единствената жртва од стротниот судар меѓу автобус и комби кој се случи синоќа околу 20 часот на патот Велеш Штип во близина на Велешко Ново село. Загинатиот е возачот на комбито. Во автобусот имало 19 патници. Најтешко е повреден возачот кој бил приклештен во автобусот па морало да интервенираат пожарникари за да го извадат. Заедно со уште 4 полесно повредени, тој е задржан во Велешката болница. Останатите се пуштени дома. Вкупно беа негде 19 донесени, од кои што повеќето се полесно повредени. Шоферот од автобусот, тој е малку најверојатно потешко повреден, ари за него уште немаме резултати од компјутерската томографија. Кога ќе стасат, ќе знаеме по-конкретно за што се работи. Автобусот во собственост на катовската агенција Филе Турс превезувал патници на одмор во Бугарија. Во него имало и неколку деца. Нешто пред 20 часот, тој ги качил последните патници од Велес и се упатил кон Штип каде што требало да ги преземе друг автобус. Само што е поминале Велешката депонија, на автобусот налетало комби со скопски регистрации и директно се судрило во него. Несреќата се случи во дел од секундата, значи јас не сум свесна за самата случка. Момчето кој што кажа, директно во нас се удри кон минибус. Тој шофер е сигурно загинат, нашиот е преживеан, само е тешко повреден во нозите. Јас не сум толку лесно повредена сум, моето момче е шиено на челото и мислам дека и другите сопатници се така лесно повредени, може би има и некои со скршеници, али мислам дека поминавме со лесно. Момчето ми кажа дека ме подигнал нагоре, јас сега дури го прашав, вика ти не се сеќаваш, беше вика на земја, вика на не беше на седиштето, а јас не се сеќавам дека сум излетала. Од Филе Турс потврдија дека автобусот е нивни, но не сакаа многу публицитет. Првичните сознанија до кои дошло обвинителството по увидот се дека комбито преминало на спротивната лента и удрило во автобусот. Според првичните сознанија, до несреќата дошло кога комби управувано од 30-годишно лице од Скопје, со кое се превезувале материјали за градежништво, движејќи се во правецот Штип кон Велес, од засега непознати причини преминало на спротивната коловозна лента. Во тој момент, во спротивната насока се движал автобус на туристичка агенција, кој превезувал патници за Сончев брег, Бугарија. Автобусот се обидал да го избегне директниот судар, движејќи се кон крајот на коловозната лента. Сепак комбето удрило во предниот дел од автобусот и се извртело целосно на спротивната коловозна лента и во спротивната насока од првобитното движење. Час и половина траело вадењето на телото на загинатиот возач, кое е предадено на обдукција. Обвинителството ќе проверува дали има алкохол во крвта на возачот на автобусот, а ќе се врши и сообраќајно и машинско вештачење на возилата за да се утврди нивната исправност.